конечно завршува финалето. Честито на Бостон за 18-та титула. Со микрофонот Додека јас се објаснувам со микрофонот, они се објаснија со Далас. 20 епизоди немаш да наместиш микрофонот. Ова ми е дел од шемата. Сакам тоа да биде финта. Моја варачка е поевтина колку од твојата и пак не мрда. Мирна рака имаш ти. Шо мрна рака, намести го еднаш и... Ко на баскет, мирна рака. Да. Па гледате, еве, Бостон освои. Контрираш, дресови на секаде, па контрирам, нема 18-та титула зема, ние сега мајнкаме една и мора да контрирам, не може да најавам за Бостон. Мада ми беше мило. Заслужено ептен, да. Се прошетаа. Заслужено. Не треба да делуваш, не треба да си многу паметен да кажеш дека ете ко на почетокот што кажав дека ќе се прошетаат до финале. Да. Кога стигна до финале, искрено бев 50-50. Стварно бев 50-50. Пошто Далас прикажа многу јака игра до тогаш. За Далас X факторот беа двајцава, као ако подиват, оние имаат таа картата последната у нив. Ама комплетно како екипа, Бостон и ми беа 50-50 и ама се деси. Ама и уште една работа се деси. Кајри Ирвинг у Бостон не постигна преку 16 поена, немаше партија. Да. 3 партии во Бостон, на трите партии го задржаа на 12, 14 и 16. Еден Кајри Ирвинг. Тоа е страшно. Страшно, одбраната страф и трепет. Да. Како кликна екипа овај. Мене знаеш, мило ми е за Бостон, пред се за Джелен Браун и Джейсон Тейтум, се мучеа толку години, се искалија, станаа шампиони и малце ми е криво за Маркус Смарт што он не остана у екипата, да биде и он дел и да се заките со титула, затоа што мислам дека и он беше као лице на Celtics и све представуваше тоа што они го градеа. Да. Беше и гласот на екипата и гласот на народот беше. Гласот на народот. Сега Језда Джру перфектно влезе и он апгрейд на неговата улога направи. Не само у одбрана, него и во напад. Многу повеќе може да дае од Смарт. Ама некако криво ми е малце за Маркус Смарт. Да, како не може да се радува. Маркус Смарт тип на играч што сум ја, у превод тоа е без талент. Стрики, 2-3 тројки може да дае и може да украде една топка. Да, криво ми е за него. Али ми се свиѓа што мислам дека ќе прекинат веќе тие муабети. Чоукна, ова направија, она направија, не можат. Се изигра. Да. Колку изгубија, значи тотал 3 утакмици од цел плейоф. Не требаше и тие. Ајде оваа у финале. Па ни у финалето не требаше. Не знам што се деси на таа. Не знам што се деси на таа, овие погодија изгледа све Далас, а овие сами се тепа, појма нем. И па испаѓа можда дека еве стварно сакале да слават на домашен терен. Не се прави така у финале, премногу големи се влоговите така да фрлиш утакмица, ама се шали. На годишнината од 2008 на истиот ден од 2008 титулата на 17 јуни освајаат 16 години подоцна. Затоа да не сакаше Тейтум да го рекреира викањето. Да, според тебе беше малце... Леле, дечки, многу беше кринџ викањето на Тейтум. На терен, непосредно после завршување на мечот, кога го прашува шо како и он... It's a surreal feeling. We did it. We did it! God, we did it. So much emotion. Кевин Гарнет стил сакаше, ама се гледаше дека мислиш што да каже, ако не ти доаѓа од срце, кога го мислиш како да си израдуваш, е многу кринџ. Боле као Јокич испонашај се. Добро, може еве. Да. Среќен сум. Да. Може да си идеме дома сега. Да. Или ако ти дошол неартикулиран крик, разбираш, радост е тоа. Ама сега да размислам како да се израдувам, па да се израдувам е многу чудновато. Добро, ја не можам да кажам дека. Ама не сум освоил, па не би знаел како да се понашам. Ја освоив, да. А ти си освоил? Освоив М16 со Варда. Браво. Боби Стајич, поздрав до Боби Стајич, и он не знаеше како да се... Он не знаеше како да се испонаша, нели прскавме шампањ и се залета да напред цак-цак да крене пехарот. Лизгање тука, гага на глава, ќе се искршеше. Да, добро што не скинал ACL. Добро пројде, го кренавме, некако продужи славијата. Ама
И добро се, ја не дав интервју, али окей. Имаш интервјуа? Не. Имам тейп дома, имам лента од целото славие и од утакмицата. Татко ми ме снимаш. Донеси преку лето ќе ти направам брейкдаун, ќе правиме на твојата игра. Ја играв цели некои 4-5 минути у финалето и имам една топка украдена и еден ребаунд у напад, офанзивен скок имаме. Ребаундот на гиф, на дигитал фрейм ти стои негде и гиф цело време си. Врти, да, 15 години. Добро, што е, да речам, следно за Бастан, што е следно за Далас? Па Бастан ги имаат заклучено, како што кажавме у прошли епизоди, најголемиот број крото играчите, да. Тейтум сега ќе подпишува Супермакс, другиве се сите под договор и што е за нив следен чекор е повторување на титулата. Ако ме прашуваш мене. Брат, и ако би останале здрави они вака, не гледам причина зашто тоа да не може да го повторат. И ако би останал Истокот ваков, Истокот е не гледам шашма. причина зашто да. Е. Се интересна работа се деси, не знам дали го виде Ембид. Шо? I hate Boston, I can't stand them? Тоа? Не. На ESPN на панел беа, они Пол Джордж, како дел од преносите, мислам дека викаат играчи. Да бе, викаа играчи, доста играчи се свртаа. Да. И Ембид и PG до него. И демек што ќе правите, како ќе правите оф сезон, па еве вика ќе гледаме, ќе пробаме да се засилуваме и вака прави. Да, ако можеме вика некако да се засилуваме. Ке Пол Джордж прави. Да. И мајчинио види го еј. Да бе, па што ќе регрутира, зашо да тоа не? може да биде интересно. Пошто искрено PG ако остане у Клиперс, абе не видовме ништо од таа цела здрава екипа не се состави, ама да се види. Калај го подпиша, ПГ сега треба да ја реши судбината летово. Да. Така да, ако се појачаат со него, тоа више е 2-3 нивоа над Харден онака. Да. И многу убаво ќе фитне у таа екипа. Да, имаат плече. Ке си биде Макси плечето, овој ќе си биде крило, Ембид ќе си биде центар. Да. Многу добро би било тоа. Да. Ќе бидат сериозен контендер за Бостон. И Милвоки очекувам баунсбек да направат сезонава и да остаат истата екипа, па очекувам да се борат, ако ништо друго, ако се здрави. Затоа што имаат парчиња, брати, они да се борат, ако се здрави. Со Док Риверс на кормилото? Па се јеби га. Знаеш сега кој му е помошник? Кој му е помошник? Дарвин Хем. Ајде. Си дојде. Се врати назад. У Милвоки назад, да. Се врати назад. Ај ќе биде интересно. Добро. Мене за оној ми е малце шубе и бет Френк Вогел, човекот не може да си најде работа. Една година беше надвор од лигата или две, па сега таман у Феникс една сезона подпиша и пак го нема врска, он не е крив што иде по банана екипи што отпуштаат тренери туку така. Да. Рачуне освои со Лейкерс. Феникс Майк Буденхолзер го земаа сега. И како? тоа го Феникс, да. Феникс. Да. И го потпиша на повеќе години. Па не ми текно на колку, ама да. Иначе што, Лейкерс и Феникс ги гледаш франшизите какви се сами по себе. А Майк не Буденхолзер е крив Вогел за тоа. Важи за тренер што потенцира одбрана и тимска игра пред да соли онака у напад да биде све. Абе он може да потенцира, ама ако екипата веќе е направена, он да не може ништо да може да нешто да смени. Ја искрено не сум сигурен. Стварно не сум сигурен. Добра, на страна Феникс. Да, на страна Феникс идеме дале. За Далас ми беше. Ми се свига што се покажува дека Дончич, ако има асална екипа, стига далеку. Беше тој и годината со Брансон. Да. Еве и сега со Кајри и со овие ролплеериве. Дали им треба плюс парче? Им треба. Им треба. И пак ќе кажам секој пат ова веќе. Јас си мислев преска. Ајде докажи. Па ништо, секој пат кажам Дончич мора у подобра форма да се врати, ајде. За да нешто у одбрана да изигра, а не пример да го нема 9 утакмици, па 10-тата да се појави у одбрана. Ама и генерално онака кондишенинг, разбираш. За четвртак ќе секне да не секнува веќе шутот. Он на пример поентерски си ги даде сите утакмици и у финале. Стварно беше константен. Он беше константен, немаше лоша утакмица поентерски во цел плейоф. Да. Патем ги води сите играчи и во поени, и во скокови, и во асистенции, и у украдени. И во скокови. Во цел плейоф. Па отвори. У плейоф? Да.
од сите играчи у плейоф, вклучувајќи ги и на Бостон, Лука има поише поени, скокови, асистенции, све тотал, кумулативно. Па добро, се иде најдалеку ќе има. И играле повеќе утакмици од Бостон. Преска си мислев за играч што место Дерик Джонс Джуниор, например, би бил боле фит и може да ја појача значително екипата, Руи Хачимура од Лейкерс, например. Ми дое како некој играч. Уместо Дерик Джонс, например. Таков тип на играч. Некој. Да. А Хачимура како е со договор? Има, мислам дека он уствари подпиша. Да. Он има некои 3 години. Али има такви играчи. Ете, Пиџе Вашингтон е еден од нив, го зема. Се уште еден да си најдат. Ама Пиџе Вашингтон, сакам да земат играч кој што ќе може да креира со топка. Пиџе Вашингтон у финале обрат го никаква креација со топка немаше. Беше спот-ап шутер. Да. Некој по Дерик Джонс беше солиден во одбрана, ама во напад беше no show, онака немаше. Се испостави дека у финалето Кајри и Лука само креираат со топка. Да. Друг никој, а Вашингтон беше таков се до финале. И тоа е многу underrated аспект што не слушам некој да го збори. Сваќаш? Не е работата, оваа утакмица беше добар, оваа утакмица беше лош, гледаат колку пати ќе влезе топката само у кошот, разбираш? Вашингтон, ја апсолутно мислам дека не беше фактор. Ако ти се сведе улогата на тоа ти ова да го правиш и да пуцаш, мислам, Ексу можеше така да прави, да седи и да пуца, он е 40% тројкаш, можеше така да прави. Добро, и овој Џош Грин сега на последнава нешто. И Џош Грин даде 2 тројки свака час. Не бе 2, 3 или 4 на крај беше, ама ама не е тој играчот што ќе дае у напад. Не. Да. И се надевам од Тим Хардавеј ќе се решат и дека ќе ја појачаат малце екипата. Кај ќе иде тој играч? Кој ќе го земе тој играч? Кој ќе го земе? Некој ќе го земе. Макаби Телавив. Може да и он ќе иде у Партизан да се искали како Анданте Егзум, па ќе се врати. Ќе се врати после тоа. Да. Добро, усваќа али Мавс и они корот го имаат, сакам да речам. Лука, Кајри, Пиџеј, Гафорд, Лајвли, супер играч, испадна како супер играч, што очекувам и да иде ниво погоре оваа наредна сезона. Да. Така да, еден wing 3&D гај да им дојде. Да. И ја мислам они се солидни за да повторат онака, да повторат длабок плейоф ран. Да. И следна сезона. Тачно. Сега тоа е трендинг дека у последни 6 години различни NBA шампиони имаме и дека со тие некои на NBA политики сакаат да ги изедначат поише екипите и да нели за cap space и за да можат сите да имаат. Да нема супер тимови сите да нема една супер екипа. Тимови. И очекувам и да продолжи тоа и понатака. Па да, добро е што мене топ ми беше сезона, секој ќе ме праша кој мислиш, немам појма, викам многу е лудо. Многу е лудо и плейофот беше интересен за следење. Ај пример на костурот на Бостон. Од истокот ги знаевме дека Бостон кидат. Добро, костурот на Бостон не беше, мада другите беа кул, разбираш. Бостон од старт до финиш сезонава истера асала. И најдобра екипа у регуларен дел и не е нивна кривица што они беа константни. Да. Милвоки рецимо ние ги сматравме 1-1 дека ќе бидат со Бостон, ама ти, они како потврлија. Значи у плейоф треба да си и тоа што си константен треба да се награди, а не да сега да го минусираме и па лесно им беше. Па им беше лесно пошто све прегазија, константни беа. У секој плейоф има некоја значителна повреда што ќе го одбележи, да речам, плейофот за таа екипа се, не за други ама. Да. Така и ово имаше многу повреди, ама тоа е. Тоа се дешава секоја година. Да. Добро, финалето го поминавме, малце ќе имаме прилика и ние да издишеме и е по-релаксирано да се фокусираме на подкасти. За MVP-то ајде. Шо имаш вака? Шо мислиш, заслужено за Браун? Апсолутно заслужено, најконстантен цела. Вака сурови бројки ако гледаш, Тейтум има 2-3 поена поише, 2-3 скока поише, 2-3 асистенции поише од него просек. И у efficiency се тука негде. Ама демек слушав само ради одбраната на Браун пошто се покажал као
Одбраната дека го бркал Лука од старт и дека па ете гледаш и ние во хитчек брат хайлайтсите кои ги сечеме тие од Браун изделени на дека тоа на го Лука. одвоило него од Тейтум за MVP дека Па би рекол прва работа тоа, а втора работа што во првите две утакмици он баш се истакна како кога они поведоа јако убедливо на која тепа и покрај тоа што втората нели заврши испод 10, ама убедливи беа. Он имаше подобри партии, Он имаше доста подобри партии и мислам дека тука се одвоја. После тоа кетчап играше Тейтум. Сега оваа последнава Тейтум беше феноменален. Супер, и предпоследната беше не, предпоследната или како му доаѓа таа третата. Да, за третата. 3-0. Да. Да, цело време all around супер. Тейтум е цело време all around супер и не пазеше да треба да дае толку поена, волку поена, асистенции цело време на ниво скокови. Мислам дека скоро цело време е double digit. Да, сега беше два скока од triple double беше у последна. Да. Супер. И ете, не знам, нека ужива. Дури Джру Холидеј онака влезе у конверзација за MVP. Джру Холидеј, која утакмица беше? Втората мислам дека беше го стаја на тие топ лист на рангирањето. У фаворитите беше, да. Втората, он која ја зема изгледа. Да. Втората беше потесна. Беше у водство. Винхорс рече, он е мојот. Ама гледај колку јака и колку длабока екипа ти е тоа, кај што тројца се у конверзација да бидат Finals MVP, човече. Да. У принцип, многу е јасен Finals MVP-то у други години, не знам. Ете Јокич, некој него ни спомна Мареј, така. Да. Или предходно, не знам. Многу ретко вака се дешава. Ајде ете Кари, тоа што и го дала. Или не знам, Дурант и Кари може биле еден и пол. Не, добро, да, ретко е. Ама ретко е, многу е ретко, а вака тројца дури стварно е ретко. Да. Наоѓаме на различни начини да кажеме колку има комплетна екипата. У секој подкаст со друг муабет кажуваме колку има комплетна екипа. Тоа кажува и до нас, колку знаеме да се изразиме. Ете колку различни агли можеме да фатиме и затоа драите гледачи не следат. Уште еден куриозитет. Ајде. Џо Мазула, најмлад тренер синс Бил Расел, на 35 години стана шампион као хед коуч. Бога ми, Мазула, стварно. 35 години, човече. Помлад е од Ал Хорфорд. Да, тоа е уствари куриозитетот, што е помлад од Ал Хорфорд. И еве, ја за 2 години би бил на негови години, на негово место, еве, ја нешто тука подкаст пробувам да правам, не знам. Далеку сме од... Абе, работите вака може да се свртат у животот, кај знаеш? Од кај да знаеш, може би за 2 години ете на Радовиш во првата лига, може на Кајри Ирвинг на постгеймот прв му поставува прашање од Clutch Points маријачите тие од Инстаграм страната у Finals Media. Да, бе, стварно, тие со никаквите, со фотошопираните сликички. Со кликбейт, све сликички со наслови, со ваква. Тоа ви е Clutch Points дечки на Инстаграм страна што си почнал некој вака како нас и стигнал до тоа. Фотошопира. Да. Ама блеса фотошоп. Блесави кликбейт наслови и слики прај и еве стигнал да е во медиа панелот на постгейм и го интервјуира Кајри Ирвинг, така да зашо ние да не отидеме наредно финале таму со хитчек. Со помош на драите гледачи идеме далеку ќе стигнеме. Така е. Друго нешто? Па ништо, за колку време е Олимпијадата? Помалку од месец дена. Прво го имаме драфтот, а на драфт најт ќе се дешаваат, можно да се дешаваат глупости. Еве читам тука дека Атланта планира да го задржи пикот број 1. Значи не планираат да трейдаат околу. Не, добро, тоа со пиковите мање више. Али секако ќе се дешаваат хаоси. Да, за трейдови. Трейдови ја очекувам. Даде Атланта нема да го трейда пикот. Добро. Тоа ми е. Breaking news од Watch, Джеф Ван Ганди се согласил да биде лид асистент на Тај Лу во Клиперс. Да, го видов тоа и интересно е, ти знаеш ли што е уствари куриозитетот тука? Дека со Джеф Ван Ганди? Джеф Ван Ганди бил советник на Бостон. Платен советник у позадина оваа сезона на Бостон. Оваа сезона? Да. Браво. И мене Джеф Ван Ганди ми е при срце. Сезоната која почнав да најавам за Њујорк, он ги водеше у финале. И
посем тоа и на преносите на ESPN, значи дечкото е циркус. Да. И брат му е и он е циркус. А и брат му е кул, да. Така да најувам ја за Джеф Ван Ганди. Добро. Ќе ги извлечеме или победниците од вакво? Ајде. Драги гледачи, дое тој момент. Еве, giveaway нели организиравме со Red Bull. Ете, така. Баскетичи имаме shooting sleeve и имаме пакет. Да, нема една лименка, ќе добиете цел пакет Red Bull. Ќе добиете цел пакет. Јас тука ќе вметнам тројца победници да има. Ќе снимаме екран, ќе гледате вие. Вака како што се, првиот е баскет, вториот е ракав, третиот е пакет. Да. Ете, така нека биде. Еве го сега постот. Види одбери ми или мене или сестра. Winners тројца. Substitutes да има и измени као тројца. А што ајде стај од кај да. Или еден, ајде. Substitutes 1. Countdown. Добро, рекорд giveaway, count each. Дечки, очигледно е дека не сме правеле giveaways. Еве, сакавме да вратиме на нашето комјунити. Еве ова, значи ние штиклирано, count each user once. Значи, секој юзер, тоа што пишувале по поиша коментари, нема да го земе спамерите, да, нема да ги земе овако. Да, се така со спам да играме. Да, ќе им даеме еднаква шанса на сите што пишале коментар. Сите. Може. Може се согласуваме. Драги гледачи, за нас вие сте сите еднакви, сите сакаме и поштуваме. Не дозволуваме пунење на гласачки кутии. Не дозволуваме пунење. Сакаме фери демократски да биде избран баскетот. Да. Еве, loading, малце ќе почекаме и ќе се вратиме со после рекламите. Еве го, completed. 3, 2, 1. Choosing the winner. Леле, колку интересно. Congratulations, Михаил Сулов. Михаил Насулов. Михаил Насулов. Добитник на баскет. Втор Андреј Јованов. Андреј Јованов. Да. Дали е можеби во некаква и Димитриовски М. Значи, Михаил Насулов е победник и добитник на топката, така? Андреј Јованов е добитник на слив. Братот на Јован Јованов можда? Не знаеме, ќе го контактираме. И Димитриовски М е добитник на пакет Red Bull. Направи скриншот за да им ги пишеме. Скрин рекординг ни ова све, да. Добро, ќе им пишеме. Next. Giveaway completed. Фала многу. Сабститутот не го прочитавме. Сабститутот е Димитриовски, затоа што како втор ми ги одбера Red Bull Македонија. Сакаат сами да си добијат. Да, ти ќе земат после. Не, фала така им на... Сабститутот е Димитриовски и он влегува како трет за пакет Red Bull. Да, фала на Red Bull за оваа соработка и фала ви на вас, дечки. Да, во порака ќе ви пишеме како да ги подигнете стварчициве, ќе дојдете до кај нас до студио, ќе си ги подигнете. Да. Ај, пошто оваа беше кратка, чисто да се обележи победникот, крајот на плейофот, а и победникот на извлекувањето. Победници. Да, ти кидеш на мал одмор, на голем одмор кидеш. На голем одмор, да, у сабот идам на одмор. Да. И ти може кидеш на базен, нешто е тука низ Скопје. Ќе си надувам ја дома имам од тие во дневна. Тие мини. Имам поголемка дневна, да, ќе надувам. И се враќаме за колку? Па така нешто 2 недели, да. 2 до 3 недели ќе се вратиме со по-релаксиран сетап. Нова епизода, да. Ќе се зезаме ретро епизодички, некои ќе правиме некои креативни стварчици. Да, ќе се вклучуваме и во текот на Олимпијадата, да. Апсолутно. Има коментари на утакмици до Олимпијадата. Ќе биде интересно. Да. Важи. Ајде се гледаме. Тоа е тоа, дечки, поздрав. Peace. Убаво лето.